Слован Прешов славеше против АЕК 25-21 во првиот натпревар. Кажи ми краток коментар твој за овој натпревар. Како ти го виде? Ја мислим да е рад од месец дана со екипом, одлични припреме кои се одраѓени, доста трчања, се уродиле плодом. Така да, лепо смо отворили утакмицу, шансу смо дали свим играчима. Мало у другом, у средином другом, прво полувремена, мало био неки пад у игри, мало се после консолидовали и вратили се игру. Супер су момци одиграли, така да спремо се следи, натпревар. Прв пат играш на отворена на ваков турнир, кажи ми кој е твоето мислење за Струшкиов турнир и за другите екипи што играат овде? Турнир е поприлично јак, да, први пат сам овде, организација е одлична, од улаза да има пуно гледалаца, хотелски смештај су све екипе, така да веќе годинама одржавај велија на висок ниво. Играше за Металург, играше за Пролет, сега си во Татран Прешов. Кажи ми, иако нели не баш играно во Словачкото првенство, никоја споредба меѓу Македонија и Словачка. Мислиш дека таму лигата е посилна? Па, мислам не, мислам да е македонска лига јача, али сем што Татран Прешов е јако доминантан у лиги. Неоспорно да кажам да смо 17 година прваци, така да што се тиче у рангу македонска лига, ако ќе изузимо Татран Прешов јача. Оваа година ве чекаат многу предизвици. Словачка лига, Чешка лига, Сеха лига, Лига Европа. Ке се издржи ли таков ритм? Па, они су, мислам да е ово први пат за екипу Татран Прешов да игра 4 лиге. Чак ќе биде преку 80 утакмица, што е буквално можеме речи како NBA. Така да видечемо, само да кога да буде здравља и да изнесеме од све лиге и биде тоа добро. Хвала.